Скоро за најголемиот дел од објектите водиме истраги, во зависност од тоа која институција води истрагата, така постапуваме како општина. Не може да откривам детали поединечно, бидејќи сепак има предистражна постапка. Не можам да ги кажам чекорите кои се на општината, кои се на другите институции, бидејќи не сакам да влијаеме на постапката, иначе се водат истраги скоро за сите објекти. Нормално станува збор за огромен зафат од Скопје 2014, знаете дека станува збор и за огромен број на средства, но полека, полека си се стеснува кругот на објекти кои што нормално ќе се постапува по нив. На дел од објектите не може да постапуваме, бидејќи мора да се направат соодветни испитувања, бидејќи ако вршиме одредено отстранување, фактички уништуваме доказен материјал. Али не можам да ви кажам точно за кој како, бидејќи во интерес на истрагата. Не може да се каже кој ќе биде следен објект, да? Не, заради оправдани безбедносни причини не можеме тоа да кажеме.